двата петли гладни. Нашите херои два. Во ноќта темна и зла. Како војници лојални и смели, ни стравот голем од дуелот тежок, од намерата за борба не ги раздели. Двата петли горди и бели, навредени од налутените погледи први, како во некој лажен скеч го започнаа дуелот пред почетокот на официјалниот меч. Но петлите убави и смели, со опасно хоби и животни цели, ги фатило некоја тешка халуцинација и страх. Па едниот петел на другиот му се видел како страшен лав. И толку се исплашија смелите пилиња, што веќе не знаја да се ги кажат ниту своите имиња. И на самиот крај собраа храброст и сили, кутрите птици мили, но гледајки се така уплашено еден во друг, веднаш го напуштија огнениот круг. И добро е што петлите славни, на крајот херојски не загина. И полека по дома, срекно си заминаа. Текст Александар Саша Трајковски. Чита Наталија Наумовска.